Разговарам со госпоѓата Марија Петичова. Вие веќе четврта година пред добивате признание за највозрасен и најредовен читател. Што е тоа што, или зошто е книгата ваша преокупација? Вака ќе ви кажам. Највозрасна сум, 83 години. Живеам сама. И книгата е мој најдобар другар. Не можам еден ден да останам без книгата. Поред домашните работи кои ќе си ги завршам, се фаќам за книгата. И најдобар другар ми е и ме исполнуе. Не мислам за ништо друго, него мислам што читам, што ќе биде. Што е тој жарн, или кои книги најмногу вас ве интересираат? Прво драма, па трилер, ама ја и викам на запослените тука слаб трилер, така трилер, љубов, историски, политичко малку. Тие ги читам. Колку редовно доаѓате во библиотеката? Еднаш неделно, два пати? Неделно. Неделно, ако земам две книги. Така, да. По 350 страници, така. Ако дојдам у понеделник, у понеделникот следен ги враќам. По две книги неделно. Тоа значи дека секоја година најмалку 100 наслови читате. Па имам некои 300 книги прочитано. Од прво не читав толку, сега повеќе читам. Која е таа книга што најмногу ви остави трага, што ја памтите, што, или можеби се навраќате повторно? Сами треба да се сетам. Па, не можам во моментот да се сетам, мислам, сите ми се... Дали класиците ги читате? Па, не баш. Не баш. Не баш. Одите на новото, современото? Еве ви реков тоа, значи драма да е, трилер ви кажав, историски, тоа читам. Добро, ви посакувам уште многу прочитани книги. Дај Боже. И да добивате повторно вакви признанија. Да сум жива и здрава, дај Боже. Да. И добро здравје. Е, да, секако. Благодарам уште еднаш. Теодора Андовска е најредовниот читател во Велешката библиотека Гоце Делчев изминатата година. Теодора, помниш колку книги прочита? Па би рекла дека земам најмалку три до шест книги неделно. Што литература читате? Кои книги се тоа, кои наслови, дали задолжителната литература од училиште или пак слободно нешто што вас ви интересира? Највеќе читам слободна литература, драми многу сакам, го сакам премногу Шекспир, мистерија, фантазија, да, класика највеќе. Каде учите вие? Кое училиште сте? Средно, основно? Во основно училиште ССО Коле Неделковски. Средно училиште? Да, средно, да, средно. Да, од каде таа љубов кон книгата? Уште од мала ги сакам книгите и се пронаоѓам себе си во нив и инспирација од нив вадам. Исто така многу сакам да пишувам. Да, тоа ми беше следното прашање. Дали можеби ќе пробате и да пишувате нешто, да творите? Да, дефинитивно, да. Во кој жар? Поезија, проза? Поезија. Да. Да. Нешто сте пробале веќе? Сум пробала, ама неофицијално. Да. Рековте дека секоја недела доаѓате. Колку од вашиот живот покри учењето ви одзема книгата? Или ви и дарувате на книгата? Па, околу пола од моето време, да не кажам и повеќе. Да. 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 Можеби веќе имате желби или видување каде понатаму во животот покри толку голема љубов за книгата? Ќе студирам книжевност, да, да. Добро. Теодора, јас ти благодарам за овој разговор, ти посакувам уште многу прочитани книги и повторно да се видиме во некоја следна ваква пригода. Благодарам и вас.